Ви благодарам. Добар ден, поштувани колеги, поштувани представници на општинската администрација, поштувани колеги советници, представниците на медиумите, останати присутни. И отворам 37-та седмица на Советот на општина Куманово, која што се одржува денеска на 27 мај 2015 година со почеток во 10 часот и 15 минути. За работа на седмицата го предлагам следниот дневен ред со вкупно 15 точки. Отварам расправа по дневниот ред и пред да давам збор на пријавените по дневниот ред и сакам да ви информирам дека согласно информацијата која што ви ја доставив како координатори на советничките групи, ја верувам дека ги имате пренесено информациите до сите членови на Советот, на 25.2015 година од моја страна доставив барање до Министерство работи овите 9 и 10 мај кои што се случи на територија на општина Куманово и побарав оценка за моменталната безбедносна состојба во општина Куманово. Иако најавив дека денеска ќе се одржи седмицата, до ден денешен од страна на полициската станица не добив никаков одговор, нити пак било каков писмен документ со кој би изнегле во пресред на барањата на органот на локалната самоуправа, што лично го ценам како недоволно ниво на соработка помеѓу овие две институции. Отварам расправа по точката по предложениот дневен ред. Дали имаме пријавени, повелете, за збор се јави Илена Илиевска. Благодарам, председателя. Од страна на секторот за финансиски прашања, односно како предлагач за началникот на општина Куманово, сакам да предложам една точка, а тоа е одлука за проширување и измена на распоред на средства на буџетот во општина Куманово за 2015 година. Се работи за средства од страна на донации за два проекта за кои што парите се стигнати по одржување на координацијата која што ја имавте и поради тоа не бевме во можност оваа одлука да ја предложиме на координација туку денеска на самата седница. Значи, едниот е проект кој што е добиен од страна на општина Куманово и во најкраток можен рок треба да се започне со имплементација. Тоа е проект кој се вика Обложи се на Европска Унија, Балканот и Европа заедно. Проект од Европа за граѓаните, кој што ќе трае 2 години во 2015 и 2016 година. Средствата ќе доаѓаат по 50% во двете години. Инаку е финансиран од страна на Европска Унија, а парите се префрлени преку градот Суботица, кој што е носител во рамки на овој проект. Значи, тоа е првиот проект, а вториот проект е проект кој што е добиен од Средното основно училиште Pero Наков, кој што како буџетски корисник овие средства треба да бидат составен дел на буџетот на општина Куманово. Инаку се работи добиен е проект од страна на Национална агенција за европски образовни програми за спроведување на почетна обука за реализација на проектот под назив Имплементација на практична работа во образовниот процес. Поради можност за имплементација на овие два проекта кои што треба да започнат во најкраток можен рок,
за да може значи да се вклучат и да станат составен дел на буџетот. Инаку и двата проекта се во вредност, ќе ја добиете одлуката, се во вредност од 996.000 денари. Предлагаме оваа точка да биде ставена на денешната седница, за да може да биде, доколку е усвоена, да може да биде читана од страна на Министерството за финансии. Благодарам ви. Ви благодарам и на вас. Повелете следен пријавен од дневниот ред е господја Ланг Спасовска. Повелете. Благодарам председателя. Од страна на сектор за урбанизам предлагам две нови точки од областта за легализација. Значи, предлог одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за усогласување на намена на земјиште предвидена со важечки генерален урбанистички план зелени површини, во А1 стапена куќа за делот 2 МУП, делот Урба блок 53 за КП 3700/4 општина Куманово. И втора точка е предлог одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичка планска документација за КП 3578, месна ставика на Велишки парк, дело Куманово, општина Куманово. Благодарам. Ви благодарам, господја Ланг Спасовска. Поштовани колеги, бидејќи сега во моментов добив информација дека документот кој што беше баран од страна на полициска станица од општа надлежност и што туку доставен во архива на општина Куманово, ќе дадам 15 минути пауза за да биде истиот донесен подитно на седмицата, за да може советот истиот да го разгледа. Значи, ќе дадам пауза, ќе продолжиме во 10 часот и 35 минути. Благодарам.